Ako zvezda zoronos nas iskreal natos, si go osvetlil karejski odskit, te vospita grad od bitola, oče naš nektarijem. Просветли ги сите, што со љубов те чествуваат, и непрестано моли се за сите нас. Слава му на Христа, кој те прославил, слава му, што те облагодатил, слава му на оној, што преку тебе ni dade nam iscelenie. Пред неколку години, по предлог на владиката Петар, Советот на Општина Битола донесе една одлука за заштитник на нашиот град да биде Свети Нектарий Битолски. Од тогаш, Општина Битола има голема чест, големо задоволство и, веројатно, најголема привилегија од сите градови во Република Македонија за заштитник на својот собствен град да има свој светец. И тоа е навистина голема редкост. Мислам дека последниве години, откако масовно се прифаќа оваа одлука, се помасовни се и луѓето кои што ни доаѓаат, заеднички да чествуваме. Да се има заштитник на градот, свет човек како што бил Свети Нектарий, да израсне од тој народ, да го воспита овој град Битола, како што слушнавме во неговиот тропар, кратката песна која говори за неговиот живот, значи да се има голема предност пред многу други градови од својот род, од својот народ, да биде од негувана ваква личност, како што бил преподобниот отец наш Нектарий Битолски. Времето кога Свети Нектарий живеел е време кога Битола бил град манастир со повеќе од 100 цркви и манастири, и не случајно го носи името манастир, затоа што сигурно имало за еден толку град мал во однос на црквите, доволно цркви, скоро секое мало може би да имало своја црква и свој манастир. Ете, токму во такво време се родил, го воспитала Битола Светиот Нектарий, а тој пак од преголема љубов кон Битола, кон битолчани, кон својот род, сакал да израсне во Горостас, како што израснал, напуштајќи го Битола телесно и заминувајќи во најсветиот дел од нашата македонска земја, во Светагора, таму каде што Мајката Божја благоволила да се подигнат огромен број на манастири, таму каде што е создадена и манастирската држава, именувана Светагора, таму меѓу најискусните духовници, како што биле Дионисиј и Филотеј, покрајнив, гледајќи ги нивните подвизи, учејќи се од нив да израсне во корифеј на нашата православна црква, и напуштајќи, како што кажавме, Битола телесно, но никогаш духовно не оставајќи ја и не заборавајќи ја. Туку постојано
Од тогаш па и до денес, но длабоко веруваме дека и до крајот на светот, овој земниот, материјалниот, преодниот, ќе се моли и ќе се грижи, ќе се труди да не закрилува, да не пази од секакво зло кое може да му наштети на нашиот народ. Кон крајот на 14. век, во времето кога на Балканот надвиснува гарианската напаст, јарен и робство, градот Битола е еден од градовите што ќе се спротистави. Иако жителите на градот Битола знаеле за законот на турскиот султан, секој град и населено место што нема да се покори, ќе биде поразен, срушен и опљачкан. Сепак, ним помила им била честа и достоинството по цена на маки, страдање и смрт, отколку телесно и духовно робство. Градот херој, градот со достоинствени жители, со граѓани со чест и образ Божји, не подклекнал пред заканите и нападите на османлиските војски. Во тоа време битолчани порачале: нека им е јасно на вашите мрачни господари дека залудно го лажете, го мамите Христовото стадо, нас, православните христијани. Зарем има корист човекот повеќе да го сака мракот од светлината? Вистината да ја замени со лага, честа со безчестие, а слободата со горко робство? За целото богатство на овој свет ние нема да го изневериме крстот кој што сме го целивале. Но Бог, кој за сите луѓе промислува и во нетешките моменти не ги заборава, тој на секое место си остава лоза, која ќе биде ограда, беден, ќе биде како зид зиден на карпа, на аголен камен, си остава светило кое ќе свети за својот народ, ќе биде закрила, помош и заштита. Од Бога испратен и прославен. Ете, такво светило, таков заштитник Бог испрати и во градот Битола. Тоа е преподобниот и свет Нектари Битолски. Всушност, екзистенцијалниот бит на еден народ го даваат само луѓе кои што станале исполнети на Божјата волја, станале Божји труби, гласници на вистината и љубовта, апостоли на живиот Бог. Таквите луѓе, преку Бога, го осмислуваат светот во своето време, но нивниот духовен амане трае до век и веков и всушност, тие се оние што му ја даваат суштината, радоста, благоуханието на својот народ. Како што нема добар плод без добар корен, така и светиот и достоен живот на Свети Нектари зборува за тоа, од каква благочестива и длабоко побожна фамилија потекнува, која со голема молитвена грижа и љубов го растела и воспитувала. Свети Нектари се родил во почетокот на 15. век и го добил името Никола, поголемиот и свет мирликиски чудотворец, Свети Никола. Уште кога Никола бил дете, се случил еден настан што во доволна мера влијал при определувањето на неговиот животен пат. Тоа е кога муслиманските разбойнички орди пљачкале и убивале по христијанските села и градови. Мајка му на Никола, работејќи на гумното, заспала на кратко време и видела чуден сон. Во сонот и се јавила Пресвета Богородица и кажала дека наскоро ќе дојдат непријатели и ќе направат големи злодела и затоа веднаш треба да замине заедно со фамилијата.
Και αυτό έγινε από ένα θαύμα, το οποίο ήδη η μάνα του είχα μπει η αγαλήνη στο χωριό, αυτή θερίζανε στα χωράφια και της παρουσιάστηκε η Παναγία, τη μάνα του, του Άγιου Νεκταρίου. Και της λέει, κρύψε τα παιδιά, γιατί θα τα καταστρέψουν οι αγαλήνοι, θα τα σκοτώσουν. Έτσι και δεν πήγανε στο χωριό, τα κρύψε τα παιδιά κάτω από τα δεμάτια, από τα στάρια και τα άσωσε. Промислата Божја за малиот Свети Нектарий почнува од овој настан. И таа ќе го прати до крајот на неговиот живот. По ова чудесно избавување, неговиот боголјуб и благочестив татко, благороден на Бога во договор со својата жена, одлучил да го посвети својот живот на Бога, живејќи во манастир. А по автото завма, мета ефиѓе о патерас, πήγε στο μοναστήρι στην Καστοριά, στο Γιος Αναγύρος και πήρα και τα παιδιά μαζί τους. Според едни извори, таткото на Свети Нектарий оди во манастир посвете на светите безсребреници Козма и Дамјан во близина на Битола, а според други во близина на Костур и таму се населува. Таму неговиот татко се замонашил и го добил името Пахоми, достоинствено подвизувајќи се и молејќи се за спасение на својата душа и за спасението на целиот свет. На еден празник на славата на светите безсребреници Козма и Дамјан, Никола бил сведок на едно чудо, што се случило по молитвите на татко му. Имено, една година кога се славел празникот, винето се испило и не им стигнало. Монахот Пахоми, загрижен заедно со својот син Никола, се помолиле и просиле од милостивиот Бог, како што Христос од вода направил вино, така и сега да се прослави Бог и да го умножи виното. Кога отишле во визбата, се случило чудо. Бурето повторно било наполнато, дури и преполнато, и тоа со вино, што имало чудно пријатна арома и прекрасен вкус. Дефтор сапон, и да не... Είχε γίνει πανηγύρι στους Αγίους Αναγύρους και τελείωσε το κρασί. Συνήθως στο πανηγύρι προσφέρουν κάτι εκεί, φαγητά και κρασί. Και στεναχωριόταν ο πατέρας του Αγίου Νεκταρίου που δεν είχαν κρασί να προσφέρουν κρασί. Και παρακάλεσε τους Αγίους Αναγύρους να κάνουν το θαύμα τους. Σε μια στιγμή στέλνει τον Νικόλαο τότε, έτσι λεγόταν και ο Νεκτάριος, κάτω στα κελάρια και τι να δει. Το κρασί είχε ξεκυλήσει και έτρεχε στο διάδρομο κάτω στα κελάρια στην αποθήκη. Από αυτό το δεύτερο θαύμα πήρε την ευχή του πατέρα του και ήρθε εδώ. Και το πρώτο κελί που ήρθε ήταν εδώ. Λεγόταν κελί του Αγίου Διονυσίου του Γιάνναρη. Младиот Никола, гледајќи ја славата и силата Божија, како и грижата на Пресвета Богородица за нив, посакал уште повозвишен богоугоден живот. Затоа, со благослов на неговиот татко, заминал во градината на Мајката Божија, во Светагора, најголемиот христијански центар по Ерусалим. По доаѓањето во Светагора, Никола прво ги посетил словенските манастири Зограф, Хиландар и Свети Пантелеймон. А потоа, препуштен на благодатта Божија, посетил многу манастири параклиси, очекувајќи призив на Богомајката за место каде што би живел и се подвизувал под нечие духовно раководство. Свети Нектарий
Това име, когато ме правиха монах, сложиха ми това име, Нектари, Битолски. Но тогава аз нямах икона на Свети Нектари Битолски. И там имаше един архимандрит, аз казах, ще намеря икона. И ми намери такава икона. И оттам пожелахме да дойдем тук, Света гора. А пък да знаем, че той тук се подвизавал Свети Нектари. И решихме да видим къде е местото, де се е подвизавал и къде е починал. И намерихме местото. Столицата, където е, по-надолу от Ватопецкия конак, на около 100 метра. Там има килия Цетир Хангели. Там се е подвизавал с... имало двама старци и още един послушник. Вокарея, той неслучайно го запознал изкусниот изпосник и подвижник Дионисий и нивната връзка и познанство преминала во длабоко и искрено пријателство. Дионисий бил роден во Цариград и напуштајќи го световниот живот, дошел во Светагора, каде што долго време живел како послушник ка искусниот старец Филотеј. Така ли? Хтистиќи до 1250, тохтис ο Όσιος Διονύσιος ο Γιάγαρης. Ο Άγιος Διονύσιος ήταν ένα παιδί πλούσιο από την Κωνσταντινούπολη, ο οποίος ήρθε εδώ στο Άγιο Όρος, βρήκε ένα πάρα πολύ μικρό οίκημα και βοηθώντας του ο πατέρας του, ο οποίος ήταν και συγκλητικός στην Κωνσταντινούπολη, έκτισε το κελί. Δεύτερος μοναστής του κελιού ήταν ο Άγιος Φιλόθεος, ο οποίος ήταν και πνευματικός τους, ας πούμε, ο γέροντάς τους. Τρίτος και τελευταίος ήταν ο Άγιος Νεκτάριος, ο Όσιος Νεκτάριος, ο οποίος γεννήθηκε στα Μπίτολα, έφυγε από εκεί. Τότε η περιοχή ήταν ένα το μοναστήρι, μια μεγάλη περιοχή, και από εκεί πήγε στην Καστοριά. Στην Καστοριά, στους Αγίους Αργύρους, ένα μοναστήρι, όπου εκεί έμεινε με τον πατέρα του. Старецот Диониси го примил кај себе благородниот и неискусен Никола, го привел за благослов кај својот духовен отец, старецот Филотеј, кој што имал Божји дар на прозорливост. Што младиот Никола дошол пред него, видовитиот старец го повикал по име и му рекол: «Ти си, чедо Никола, син на монахот Пахоми, ти сакаш да останеш овде и да живееш со нас?» Слушајќи го ова, Никола многу се изненадил, па запрашал: «Од каде, чесни оче, не знаеш мене и се за мене?» Старецот на тоа му говорил: «Бог Отец, чедо, кој што те испрати кај нас, он ми откри се за тебе.» Воодушевен поради сето тоа што се случило и примајќи го како Божја волја, Никола сватил дека неговото доаѓање на Светагора му е мило и угодно на Бога. Затоа тој решил да остане кај овие благородни старци и со уште поголема љубов и приврзаност кон Бога да им служи на своите учители, подвижниците Диониси и Филотеи. Έτσι λεγόταν το κελί αυτό. Ήρθε εδώ και έμεινε γιατί. Γιατί ο γέροντας, ο Φιλόθος, μόλις μπήκε στο κελί και προσκύνησε τους αρχαγγέλους, του λέει: «Εσύ είσαι ο Νικόλαος, εσύ είσαι από τα Μπίτολα, εσύ είσαι το παιδί του μοναχού Παχωμίου», γιατί ο πατέρας του έγινε μοναχός μετά. Αυτός έμεινε έτσι. Λέει: «Εσείς που τα ξέρετε όλα αυτά?» Λέει: «Το Άγιο Πνεύμα με φώτισε και σου τα λέω». Λέει: «Θα μείνω μαζί σας». Подвизувајќи се сонив. Набргу однив бил за монашен и го добил името Нектари. И целосно се подчинил на старецот Филотеј како духовен отец и водач кон Божијите достоинства. А со тоа
искрено се предал на непознатата духовна школа, Атонската Христова школа, позната како школа на евангелската љубов. Животот на Свети Нектарий се одликувал со строга аскеза кон себе, а со благост и трпение кон другите. Тој преку целосно послушание, со пост, молитви и сеноќни бденија, се трудил да прави се, за да ја добие најголемата духовна победа, а тоа е победата над самиот себе, победата над собствените слабости, несовршености, страсти. А потоа, под кротката рака на мудрите духовни учители, истите да се препознаат, да се освестат, да се диагностицираат и да се лекуваат. Не привремено, но трајно. Силата на благодатната православна духовна терапија се покажала абсолютно в истинита. Преку личноста на послушникот, кроток и мил Свети Нектарий, кој секојдневно се хранил од изворот на благодатните сили и енергии, преку светите тајни во црквата, преку пост, молитва, исповед, опростување. Но нема мир на духовните патишта. Тогаш, кога човекот ќе почне уште подсврсто и посигурно да чекори по Божите патишта, е тогаш доаѓаат искушенија. Често се случува баш кога се трудиме да ги исполниме Божиите заповеди, баш тогаш да има директни напади и искушенија, се со цел да се откажеме од добродетелниот живот, од неговите богоугодни жилби и намери. Првонападите искушенијата обично биваат со помисли и атакуваат на човечките слабости и страсти, а пред се на егото и гордост. Потоа може да бидат со физички страдања и болести, а потоа непријателот на човечкиот род делува преку други личности со слаб карактер, подстрастени и духовно паднати. И Свети Нектарий не бил исклучок од ваквите духовни законитости, па и тој самиот го поминува патот на таквите искушенија и страдања. Откако сите помисли што ги внушил нечистиот дух во младиот Нектарий, за да се откаже од Бога и да се врати во светот, да се откаже од љубовта и послушноста кон своите учители, да посака повеќе права, привилегии и слобода не успеале, тогаш, кога непријателот бил победен во него, тогаш тој нападнал преку блискиот. Со келинникот на Свети Нектарий, кој што бил заедно со старците Диониси и Филотеј, се распалил со голем омраз и гнев кон него. Тој, обземен од духот на гордоста и зависта, без никаква причина, најбесрамно го осудувал и клеветел послушниот, невини кроток Свети Нектарий. Блажените старци, гледајќи го големиот духовен пат на својот непослушен ученик, најродителски кротко и смирено го поучувале, разубедувале, спомнувајќи разни примери од светото Евангелие и светото предание. Но тој, не можејќи и не сакајќи да биде со Нектари, се заканил на своите учители и духовни водачи, дека ако не го истераат и испратат Свети Нектари на друго место, тогаш тој немој ќе му пресуди и ќе го убие. Старците виделе дека во душата на тој несрекник беше влегол духот на злобата и зависта и дека не помагаат нивните совети.
Па ако посоветувале преподобниот нектари да се оддели известно време од нив, додека не си дојде при себе завидливиот брат, кој бил препун со гнев и злоба. Нектари на овој совет им рекол: «Возлюбени мои отци и учители на Божијата спасителна наука, иако со болка во душата, смирено го примам и ова послушание, како Божја волја, како слово од устата на самиот Христос. Ние телесно ќе бидеме разделени, но знам дека духовно ќе бидеме заедно. Како се одделил од нив, смирено ја приклонил својата глава кај светогорскиот старец Данил во големата лавра, кај што со голема љубов и милост го примил кај себе за свој послушник. По известно време умрел старецот Филотеј во длабока старост, а Дионисий останал сам, не можејќи да го поднесува повеќе оној несреќен, гневен завидливец, поради кој си заминал преподобниот Нектарий. И самиот Диониси се оддалечил од него и отишол да го бара блажениот Нектарий. Откако го нашол кај старецот Данило, со негов благослов заминале во келијата на светите архангели, наречен Кофо. Тие тука се оддале на строг аскетски подвиг, а со својот труд, изработувајќи разни рачни ракотворби, си обезбедувале својата скромна екзистенција, па дури и им помагале на другите монаси околу нив во обезбедувањето на основните средства за живот. А оној завидливиот несретник, во кој што беше влегол нечистиот дух, духот на злобата, талкал ваму таму по Светагора, додека на крајот него напуштил тоа свето место и отишол во белиот свет, каде што се упропастил и себе, и својата душа ја изгубил, како и секој друг што ќе тргне по патот на злото. По известно време умрел и блажениот старец Диониси, а свети Нектари чесно и достоинствено го погребал својот учител и придружник во испосништвото. Откако умрел Диониси, Нектарий останал сам, со длабока болка во душата за својот сакан учител. Тој ги удвоил своите подвизи со молитви, пост и бдение. Ке мази тус, ке пихе продавс тосо болиста радија, сме, ксеперасе, акоми ке до јерода, тосо боли. Ке ота зруса, сме, пара пазармата, и асис. Έτσι, ερχόταν ο πατέρας, τότε δεν υπήρχαν κόσμος, έτσι όπως έρχεται τώρα, με μπουλούκια τότε. Λίγοι έρχονταν, ήταν πατέρες που είχαν διάφορες αρρώστες, ερχόταν τους γιος, δεν ήταν παπάς, ήταν ο μοναχός. Αλλά είχε τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, είχε το χάρισμα αυτό και ιάτρευε. Ιάτρευε τους ανθρώπους, τους μοναχούς, πατέρες και είχε γίνει γνωστός σε όλο το Άγιο Όρος, σε όλο το Άγιο Όρος. Μετά από αρκετά χρόνια αφού έζησε και αφού είχε φτάσει σε μέτρα αρετής, σε πολλά μέτρα αρετής, έθεψε στην ηλικία όπου αρρώστησε. Και πέρασε διάφορες αρρώστιες, οι οποίες τον έκαναν ακόμη πιο ισχυρό, ας πούμε, πιο δυνατό και στην πίστη και στη χάρη. Και κατόρθωσε και όταν ήταν άρρωστος ακόμη, να έρχονται οι πατέρες και να τους θεραπεύει.
гледајќи ги таквите негови подвизи, а сакајќи да му го зголеми венецот на наградата, Бог допуштил преподобниот Нектари да падне во многу тешки телесни болести, кои преподобниот ги поднесувал со голема трпеливост и благодарност кон Бога, така што со тоа се здобил со уште еден благодатен венец пред Бога. Најпосле, победувајќи ја човечката завист, демонските напади и телесните болки, очистен преку големиот телесен и духовен подвиг, преподобниот Нектари тивко и достоинствено се преселил во вечното Христово царство на 5. декември 1500 година. Кавче сме, опос оли феокна ти зои, еки мити Осиос, και πάρα πολλά θαύματα γινόταν πάνω στον τάφο του. Ο τάφος του δεν ήταν, τον είχαν φτιάξει κάτω στην εκκλησία, μαρμάρινο, και πάνω είχαν μια εικόνα του, σαν αυτή περίπου, και πήγαιναν οι πατέρες και όσοι έρχονταν από εκεί και προσκυνούσαν. Πάνω στον τάφο γινόταν πολλά θαύματα, πάρα πολλά θαύματα. Και είχε μια εφοδία ο τάφος. 3 години по неговата смрт, неговите ученици и следбеници го отвориле неговиот гроб, за да ги пренесат моштите, и забележале дека тие не биле распаднати, и во нив се ширела пријатна миризба, благоухание во воздухот. Моштите му ги положиле во ковчег, на кој што бил направен релјеф со неговиот лик. Неговите мошти и денес се наоѓаат на Светагора, во келијата каде што се подвизувал. Мета по хронја, тоа ипархи то типико што Јорж, мета по 3 хронја, та вгазун да липсана, ке та вазун се на земјо. Ала тоте ерхотан ке поли пиратес, поли диафори, ецци, ми опи хтипусат тους патерес, ке на пакшун, ите спиле мрамата, ите кадилес, ите иконес, ите липсана, και έτσι οι πατέρες του κελιού, αυτοί που ήταν οι γεροντάδες, κρύψανε, λείψανε. Δώσανε ευλογία σε μερικά μέρη και τα υπόλοιπα τα κρύψανε. Τα κρύψανε σε ένα από τους 3 τοίχους κάτω στο κλεισάκι και από τότε οι γεροντάδες, από το 1500 να σκεφτείτε, ψάχνουν τώρα να βρουν πού ακριβώς είναι. Там се подвизавал и там е починал на това място. И там са и мощите му в Карея. Значи, подробности има в това как, нали, в житието му. Но аз това казах, което знам, така, между другото. И много съм мислил, трябва да вземат мощи от него, да има мощи тук в манастира. Но на времето са правили всичко възможно, ама сега не е така. Сега друго време не се интересуват много хората и трябва да търси специално човек да се занимава с това. Ние вече последни живеем и последни времена. И аз ще се интересуваме за много други неща, но всеки си знае своя творец. Понеже съм се интересувал да, къде се намират мощите му, те казват, че той не е изваден от гроба. Искали да изкарат мощи, но той не позволя. Излиза пламък и не е позволил да се варят от него свети мощи. Оттам. И ние не правиме повече опит да изваждаме свети мощи, защото като излиза пламък, нали, не позволява. И така до сега знаеме, че има мощи там, но не сме взимали, там са мощите. И отиваме там на поклонение, там ходим.
Βέβαια, η Ευωδία έρχεται από ένα σημείο κάτω. Πολλές φορές έτσι, ας πούμε, που κάθομαι εδώ, έρχεται η Ευωδία κύματα-κύματα. Μια λεπτή Ευωδία. Όπως είναι, τι να σας πω τώρα, πώς μιλήσει το τριαντάφυλλο, αλλά πολύ, πολύ διαφορετικό έτσι. Μια λεπτή και ωραία Ευωδία έχει ο Άγιος. Και κύματα-κύματα την εκπέμπει κάτω από το κρυσάκι, όλο το κελί ευωδιάζει, όλο το κελί, σαν να έχω ρίξει μία. Ναι, ναι. Και είναι ζωντανός ο Άγιος. Και όσοι τον επικαλούνται, πολλά έτσι θαύματα έχουν δει και εδώ στην Ελλάδα. Είναι ζωντανός πολύ. Тајната на светоста на Свети Нектари доаѓа неговата голема милост што имал кон сите луѓе, а пред се заради опростувањето и љубовта и кон непријателите своји. Опростувањето е многу важно за секој од нас, за секоја личност, бидејќи светите отци рекле опростувам на другиот, не дека тој заслужува да му се прости, но бидејќи ти заслужуваш да имаш мир, а Христос рекол, мојот мир ви го давам, за ништо во светот да не го давате. Е тој благословен свет мир, тој небесен мир го стекнал и нашиот свет Нектарие Битолски. Е така, овој наш преподобен Отец се усовршил во најважната Христова заповед, ненадмината во ниједен религиски систем, а тоа е Христовата максима на неговата наука, љубовта и кон непријателите свој. Ова школа на љубовта Свети Нектарие го запазил до крајот на својот живот. Свети Нектарие се молил за сите несрекни луѓе кои озлобени и острастени го изгубиле Божјиот образ во себе. А милостивиот небесен родител посебно ги уважува, ги облагодатува и ги осветува оние личности кои се спремни да сострадуваат и да се сораспнуваат со сите луѓе кои, оправдано или неоправдано, заслужено или незаслужено страдаат. Оти Христос рекол, милост барам, а не жртва. Не треба да ја простим откако другиот ќе се покае, туку пред тоа. Не треба да го посетиме, нахраниме и напоиме непријателот наш, откако тој ќе се извини. Но пред тоа, бидејќи, само љубовта ја има силата да го победи светот. Και πολλά έτσι περιστατικά. Πολλά θαύματα κάθε μέρα, κάθε τόσο ακούω και κάτι από τις εικόνες έτσι που δίνουμε. Συνέχεια, ναι, ναι, ναι. Κάποιος είχε ένα πρόβλημα στο κεφάλι και πήρε λαδάκι από την καντήλα και σταυρώθηκε με την εικόνα του Αγίου, έτσι και τον ιάτρευσε, βέβαια. Ένας άλλος στο χέρι του είχε πρόβλημα και τον πήρε λαδάκι και έγινε καλά. Διάφορα τέτοια πολλά. Διάφορα ακούω κατά καιρούς έρχονται, ναι. Είναι ένας Άγιος του 1500, αλλά σαν να ζει σήμερα. Ναι. Πολύ έτσι ζωντανός Άγιος. Εμείς εδώ προσπαθούμε με τη χάρη του Θεού να τον υπηρετούμε. Και αυτό και τους Αγγέλους λένε μερικοί Πάτερ, λέει, δεν νιώθεις μοναξιά. Λέει, εδώ. Λέει, όχι. Λέει, γιατί. Έχω παρέα τον Άγιο Νεκτάριο και τους Αρχαγγέλους. Τι καλύτερη παρέα. Ναι. Υπάρχει καλύτερη παρέα από αυτή, λέω. Τι δεν κάνεις την άλλη παρέα. Καλύτερη παρέα δεν υπάρχει. Ναι. Να είσαι με τους Αγίους, να σε προστατεύουν, ό,τι ζητάς να το φτιάχνουν. Και ένα θαύμα είναι που κάει και όλο το σπίτι, ας πούμε, το κελί, που ήταν από το 1250,
Тека добим поли спраклизио што на ерон ки тој на тај ва. Егине. Егине. Ајде сам ке егине, аз мон то спити. Егине до кели пали. Опас итан. Εδώ μια φορά έχει έρθει η εικόνα. Τη τρίτη μέρα του Πάσχα έρχεται η εικόνα από το Κουτλουμούσι, το μοναστήρι, η εικόνα της Παναγίας. Και έρχεται στα πιο αρχαία κελιά, στα πιο παλιά κελιά, περνάει η εικόνα, γίνεται η λιτανία, διαβάζουμε το Ευαγγέλιο και φεύγει. Ένα Πάσχα, έτσι, τρίτη μέρα του Πάσχα, ήρθε η εικόνα και πολλοί κόσμος στη λιτανία, πάρα πολλοί κόσμος. Και την εικόνα μετά τη πιάνουμε εμείς, ας πούμε, ο γέροντας του κυρίου και τη βγάζει πάλι έτσι η λιτανία έξω. Μόλις βγήκαμε από εδώ, από την εκκλησία, είχε μια ευωδία ο Άγιος, πάρα πολύ μεγάλη. Ας πούμε, τι να σας πω, κύματα έβγαινε. Αφού και ο κόσμος έλεγε, τι θυμίωμα έριξες, Πάτερ Δημήτρη, εγώ δεν είχα ρίξει τίποτα θυμίωμα, τίποτα, ναι, κύματα. Ώσπου φτάσαμε έξω στην πόρτα, στην εξώπορτα, στο κάγκελο εκεί, έτσι, κύματα. Πολύ, πάρα πολύ. Свети Нектарий, како жител на Битола и жител на небото, игра голема улога во нашите животи. А ќе игра уште поголема улога во животот на сите битолчани доколку и ние посакаме и му дозволиме да влезе во нашиот град, во нашите домови, во нашите срца. Свети Нектарий заслужува да биде присутен во Битола. Не дека на живите им треба светот, но дека на светот му треба живот. Живот кој доаѓа од небото, кој ќе го радости светот, ќе го благороди, ќе го сплоти и обедини во името на сораспнителната и сострадателната љубов Христова. Thank you.